Vatikan sme firom ili Republika Makedonija? Vatikan ја следи политиката на Обединетите нации, меѓутоа во билатералните односи апсолутно овој сме Република Македонија, да. Да кажеме, Ватикан беше подготвен и мислам дека е наш проблем што не го остваривме тоа да на радио Ватикан, кое е апсолутно најсилно радио на светот, емитира на 38 фреквенции, да воведе емисија на македонски јазик, што другите инако го имаат, меѓутоа македонски програми. Ние немавме капацитет да им помогнеме, да кажеме, за испраќање на материјал од тука. Така што воспоставени односи, да кажеме, со ватиканските културни установи, библиотеката, архивот, музеот, образовните институции на Ватикан, апсолутно сите се на со користење на името Македонија. Значи тука нема двојбаке? Нема. Црквениот дел, да кажеме, односите на МПЦ и католичката црква во Македонија со органите на Ватикан се исто така на со името. Папата, како што знаете, за Великден и Божик поздравува на македонски јазик. На македонски јазик. И тоа е една придобивка која никој не може да ја негира, која апсолутно ни помага во пробивот на идентитетот и афирмацијата во светот. Добро. Мене ми е основната тема вечерва името. Една група луѓе, новинари, професори, така натаму, кои јас правев иминатата есен, некој панел дискусија околу името, но едноставно ни прилепија етикета, која за мене па е, не знам, признание, дека сме биле тврдо интелектуално крило. Иако, да кажеме, во тоа тврдо се мене, да кажем, што знам, Борис Дамовски, овој авторот на суперпопуларните едноохи, така натаму, Мирка Велиновска и ред професори. Меѓу другите на една панел таква дискусија беше и сегашниот председател Георги Иванов, и бевме залепени дека сме тврдо, и јас сакам да сум тврдо интелектуално крило. Сега етикети има и кон тебе, и кон почитуваниот Христо Никовски, исто дека сте супер тврдо. Инаку со Христо имаме една убава фотографија, и кога ќе ми биде гостин овде ќе му ја покажам. 96-та, тој беше амбасадор во Лондон. А таму отидовме јас, Ѓоко Хаджиевски, новинарот на Нова Македонија, Мелчо Другутов, на Европско првенство во фудбал. Да. И не прими во една амбасада, беше на еден спрат, па ни објаснуваше како тешко се снаоѓа да мебели да донесе, па некој македонец па ќе даде слика, друг тепих, ова, ова, со такви тешкоти се човекот. Да. Значи, но, вие сте демек тврдото исто така крило, односно супер тврдото. Вие ако ја смислите, сте правото крило. Да, отпочнеме да го почнеме. Твојот став околу името, преговорите, проблемот, комплексот што го имаат грците со нас? Да ти кажам, овој, јас помалку или повеќе од почетокот на тие овој разговори со грците учествував на некој начин во обликување на мнението. И да ти кажам исто така, сметам дека не сум го изменил до сега. Нито основната оценка, ниту ставот. Точно е дека последнава година-две почна да се говори за компромиси, за различни ставови овдека, за разнообразие, ако не и контрасти. Во ставовите на државното раководство, особено во времето на Црвенковски, кој имаше известни вистина конфликти со владата или со премиерот. Меѓутоа, треба исто така да се каже дека кон надвор одеа единствени државни ставови, се пласираат тие ставови, се аргументираат, се бранеа, и до сега е тоа така. Може би не е лошо да има различни погледи внатре во земјата на тој спор, па и на можностите и методите за разрешување или пак за динамиката. Меѓутоа, во однос на грците, на меѓународната заедница, Обединетите нации, мислам дека досега немаше никакви пукнатини во нашата политика. И
Токму во времето кога Црвенковски имаше неколку дуели за ова прашање со Груевски или со владата, ако се сеќаваш, некој новинар го беше прашал Нимиц, посредникот, овој, дали до него доаѓаат различни ставови кои ни штетат на нас. Нимиц многу експлицитно говори дека не, дека до него доаѓа единствен државен став. Втор аргумент за тоа е Букурешкиот самит. Имаше различни мислења пред тоа, коментари, оцени, уводници во медиумите, меѓутоа во Букурешт беа заедно премиерот и председателот. Немаше никакви разногласија. Разногласијата беа пред и потоа. Да, да, меѓутоа отидоа со единствен став. Мислам дека тој став се уште е важечки, никој не го ниту оспорил. Меѓутоа почнува, имам впечаток барем, како фронтот за тој единствен став помалку да се разбива, дали се разботи за нетрпение и подлегнување на некој притисок дека доколку вистина не попуштиме, не се работи за тврд или мек став, дали се попушти или не, на основната црвена линија за која сите говориме. И јас лично вистина не сум видел некој аргумент за да треба да се помине преку таа линија. А ако е таа црвена линија единствена и прифатлива за сите, тука веќе нема тврди или меки ставови. Мислам дека тоа е и штети на оваа држава, бидејќи создава надвор печаток дека тука некои се инати. Кои се инати? Се инати народот. А ако тој е избрал во големо мнозинство представници кои ја усогласуваат политиката во оваа насока, тогаш нема тврд став, бидејќи граѓанството тој став го изразува. Дало доверба на тој став? Лично не мислам дека одстапувам од ставот што големо мнозинство наши граѓани го имаат. А тоа е? А тоа е дека за од црвената линија ние не можеме да попуштиме. Прво, јас повеќе години веќе прво ги критикував тие што допуштија во разговорите со Грција да се внесат темите какви што се јазикот, историјата, идентитетот, културата и така натаму. Еден од основните пробиви што грците во разговорите со нас го постигнаа беше да се внесат тие теми. Инаку во првите години, после 95-та година, само името се разговараше само за името. Беа овие варианти во прашање северна, вардарска, горна, од наша страна, да кажем, не географски придавки, какви што се демократска, уставна, независна и така натаму. Меѓутоа, во првите години, амбасадорот Иван Тошевски во тоа време ги водеше разговорите, не се разговараше за овие прашања. Добро, според твое сознание, некаде, според како моје, е влезено и кој од наша страна го има дозволено? Пред 4-5 години се знае не ова власт, ни ми зададе неколку варианти, овој, при што во образложението на варијантите почнаат да фигурираат и овие теми. Кирилица, латиница, транскрипцијата, Македонија на кирилица, па транскрибирана на латиница и на англиски. И така натаму. Во тој момент мислам дека ние требаше да ги одбиеме тие предлози и да се концентрираме заправо. Да предупредиме дека двете резолуции во Њујорк се однесуваат само на името, не на други теми. Ова кажува дека откако... е пред 4-5-6 години? Да, да. Тоа е владата на Бучковски или на Хари Костов? Да, па и Црвенковски во тоа време. Основниот пробив грците тука го има. Мислам дека тоа време беше време во кое требаше да се каже извинете, тоа не е според мандатот на овие две резолуции. Ние со такви предлози не се за.